Немам комуникација со градоначалникот Жерновски. Не сакам работата да трпи. Си поднесов оставка, изјави за Канал 5 председателот на Советот на Општина Центар Мирослав Шипович. По долго време веќе не можам да соработувам со градоначалникот на онака како што јас го замислам тоа професионално. Последните два месеца дури немаме никаков контакт меѓу себе, така да јас мислам дека подобро јас да се повлечам од председателското место и да дојде некој друг председател кој што ќе може да оствари соработка со градоначалникот. Значи јас материјалите за седница на совет ги добивам преку пошта, локална пошта во општината, така да само тоа можам да тоа ми укажува дека немаме соработка. Шипович за својот проблем со градоначалникот Жерновски пишува и на својот Facebook профил. Последен пат на 30 март напиша: Знае ли некој каде е Жерновски? Пак ли некој службен пат фатил? Приватна ли општината? Овој бетер од Хорхе, ние рушиме дупови, тој фаќа џаде на службен пат. Абе дали за нормални не смета? За Жерновски чудно е што Шипович си дава оставка на крајот од мандатот. Прво пишува дека е од лични причини, а потоа поради лошата соработка. Не е точно дека ме чекал да го примам пред канцеларија, но точно е дека соработката е нарушена. Стои во писмената изјава на градоначалникот на Центар. Нарушувањето на соработката беше директна последица на донесувањето на дупот за водно од страна на советниците од ВМРО ДПМН и добро познатата улога на председателот Шипович во исходот од гласањето. На така изгласаниот дуп со кој се дозволи градење на 10 катниците на водно, стави вето и го оспорив на Уставен суд. Стои во писмената изјава на Жерновски. Утре попладне на седница Општина Центар ќе ја разгледува оставката на Шипович, кој доаѓа од редовите на СДСМ. На дневен ред ќе биде изборот на новиот председател на Советот.